Крвадрителска акција спроведе полицијата од Кочани во соработка со Обштинската организација на Црвен крст Кочани и Институтот за трансфузиона медицина од Штип. Ова е втора од планираните три крвадрителски акции согласно годишниот план и програма за оваа година. Полицијските службеници ја покажаа својата хуманост. Акцијата помина успешно, дарувани околу 30 на единици крв. Со големо задоволство сакам да истакнам дека има голем број на млади полициски службеници кои само што би почнале со својата работа, имат се да пријавено за доброволно дарување на крв, така да се обновува нашата полициска станица со нови кадри и со нови кои што се доброволно му јавуваат за дарување на крв, така што е еден добар позитивен. Ипак за тоа знаеме дека крводарувањето е хуман, чест да со цел секогаш да се спаси човечки живот, а ние сме тука за да помогнеме и да можеме да ги едуцираме и младите да може да продолжат и тие да даруваат крв. Кочанската полициска станица годишно реализира три крводарителски акции. Третата и последна за оваа година ќе биде спроведена во ноември.